Од синоќа ќе и денеска Кочани регионот ги тресе трагична вест за загинати маж и жена, кои со пространни рани се најдени мртви во соба во која жената живеела под кирија. Се работи за 25 годишна жена од Пробиштип со иницијали ЈП, која неполн месец живеела под кирија во соба во куќа на улицата Александар Македонски и 42 годишен маж од Скопје со иницијали СГ, со кого наводно била во љубовна врска. Убиените ги открил и ги пријавил во полиција подстанар кој живеел во соседната соба од малата куќарка, откако кога се вратил од работа, ги забележал двете неподвижни тела на подот. За сега нема информации дали се работи за двојно убиство или за убиство и самоубиство, кое го извршил скопјанецот СГ. Исто така нема никакви информации за мотивот или поводот за крвавиот настан. Меѓу соседите се зборува дека ИП и СГ имали и малолетно дете и дека живееле во некаква заедница, но не биле регистрирани ниту венчани. Пробиштипката само 2-3 недели живеела како кираџика во куќата во Кочани, каде во неколку наврати бил забележан и скопјанецот. Вчерашниот критичен ден тој дошол со голф со кумановски таблички, го паркирал подалеку од куќата и со пушка која наводно ја поземил од друга, го извршил убиството и се самоубил. Истрагата треба да ги потврди или демантира ваквите спекулации.